Заменикот министер за здравство Илир Хасани лично е против носење маски на отворено. Одлуката на утрешната седница на Комисијата за заразни болести нема да ја прејудицира, но неговиот став е против, се изјасни денеска Хасани. Трнат маските на отворено. Го чувствувам као голем терет, као сите граѓани кои што го чувствуваат, особено на места кога излегуваме на шеталиште, по паркови, нели, кога нема луѓе, кога сме сами по паркови или со децата, го чувствувам као стварна вистинска тежина. Освен носење маски на отворено, важно прашање е и дали понатаму ќе обстои полицискиот час. И за тоа мислам дека е време веќе да се размислува во тој правец и мојот став ќе биде дефинитивно да се укине. Меѓутоа, сепак, Комисијата за заразни заболувања ќе го донесе врз основа на целокупната епидемиолошка ситуација, врз основа на нивните параметри, врз основа на предвидувањата и врз основа на информациите кои што ние ги имаме во однос на другите сојави кои што се потенцијален ризик за нашата држава, односно еве индискиот и така натаму. Конечниот став по овие две клучни прашања ќе се знае утре, но голема е веројатноста дека и носењето маски на отворено и полицискиот час од 1 јуни како мерки ќе бидат укинати.